Камера иде, тон иде, светло нема. Почитувани гледачи, се јавуваме сега од касарната кај што е стационирана, генералот тука, мајорот Мирослав, разговара со војниците, да, ево, тука се врати. Значи, мајоре, дали после враќањето од фронтот успеавте да донесете нешто позитивно за нашата република и што и речи баџанекот на балдъската? Баџанекот на балдъската и рече: „Иди у пичку материну“, затоа што мислам дека балдъската се испонаша неко, како да кажам, значи, негативно од наша страна, од што се однесува за нашите позитивни страни од фронтот, така да си го доби своето што си го бараше. Иначе, од наша страна и позитивна страна имаме и можеме да се пофалиме со тоа што нашите војници, значи, и рововите што ни се поставени од сите страни, значи, нема никакви шанси на пријателот, се е наше. Можам да се пофалам со тоа што дека нашата земја може да биде горда на сите тие наши војници, на сите тие наши патриоти, што овој ден ќе успеат се да заземат, значи, од страна на, како што правиме у народниот муабет, народниот. Се извинувам да ве прашам, дали беше на крајот тоа „Кут кој мили мој“? Па, тоа е од страна на „Кут кој мили мој“, е од страна на офанзивата, значи, наша грчка, што ја имаме, и бугарската и српската страна, „Кут кој мили мој“ и нашите ќе имат, значи, добија сите излези, викенди, кои такви наградни работи, тоа не значи дека нашите ровови ќе останат празни и тоа не значи дека нашите војници нема да имат допуна или од страна на други работи такви, зашто се. Од наши доверливи извори дознаваме дека гратис ЦД ќе имало со видеото на Сузана Манчи. Дали е тоа точно? Тоа е точно, али тоа гратис ЦД-то ќе оде за тие дежурните служби што ќе бидат по рововите. Значи, кај што знаеме дека нашите ровови се добро опремени, значи, се од компјутерска страна, од седиња и тоа, за тоа што војничињата мораме да ги наградиме со тие такви седиња и ќе бидат задоволни, нели? Значи, студио, да, се слушаме, значи, тоа беше прилогот моментално од касарната, значи, се јавуваме покасно со други информации. Ви благодариме и продолжуваме со вестите.